Љубопитна, темпераментна и ги освојува симпатиите кај сите. Двегодишната Зои со своите две братчиња Милан и Никола, иако се родени пред време и со мала тежина, денеска нормално растат и се развиваат. Тројката близнаци се деца на познатата градска фаца Томе Корнер и неговата сопруга Билјана. 50 дена ги чекале своите бебиња да ги земат во прегратка. По раѓањето морале да бидат под постојан лекарски надзор во клиничката болница Аџибадем Систина. Бев одвоена од своите чеда. Беше една ситуација на цело време на позитивна енергија и бодрење, заедничко бодрење и од докторите и од останатиот медицински персонал и една многу позитивна енергија од нивна страна. Мислам дека тоа е и главниот успех, што еве денеска се живи, здрави и прави. Без помошта од поширокото семејство, Томе вели не е лесно да се одгледаат три деца. Ќерката и еден од синовите уште од мали нозе сакаат да одат по стапките на татко им. И мислам, уште од сега ми е страв што ме чека и како ме чека. Не се баш од мирните. Брзо растат, сега стануваат најинтересни нормално. Почиња игранка по дома, почињаат да одат, да пипкаат, да растураат. Најмалото предвреме родено бебе во Систина тежело само 670 грама. Педијатрите од оваа установа велат дека е предизвик на ваквите новороденчиња да им биде овозможен нормален живот. Сега веќе борбата е да се добие дете кое ќе преживее, меѓу кое што ќе има нормален раст и развој. Значи, ќе ги нема компликациите по однос на белите дробови пред се, очите, слухот и менталниот развој. Предвременото породување е глобален проблем. Според податоците, во Македонија 9% од бебињата предвреме доаѓаат на свет.